Откако вчера со вице-премиерот Битиќие информираа јавноста дека од понеделник се планира повторно замрзнување на цените на прекрамбените производи во малопродажба, денеска министерот Крешник Бектеши се сретна и со представници од големите маркети за да им ја соопшти одлуката. Ставот на владата е дека трговците неоправдано ја поскапиле храната. Средбата заврши пред малку, а ја следеше колешката Ирена Чачкова, која линковски ја вклучуваме во овие вести. Ирена, како помина состанокот? Какви се реакциите на трговците по најновата владина одлука? Да, состанокот овдека во Министерството за економија пред малку заврши. Она што е впечатокот од состанокот, министерот Бектеши рече дека се одржал во најдобра атмосфера, немало големи преврivanja, меѓутоа нема никакви изјави од представниците од коморите ниту пак од големите ланци супермаркети. Единствено за изјава се јавиа министерот за економија Бектеши и директорот на пазарниот инспекторат Горан Трајковски. Она што е договорено е цените на околу 50 на прехранбени производи да се замрзнат од идната недела. Како референтна дата ќе се земе една од датите од предходните месеци. Министерот Бектеши не прецизираше дали тоа ќе бидат месеците пред да бидат укинати маржите или пак месеците по јуни откако беа укинати ограничените маржи. Само кажа дека тоа ќе биде датум од предходните месеци од кој што тие треба да ја намалат и да ја замрзнат цената. Како што веќе напоменав, замрзнувањето на цените ќе биде од идната недела. 90% од тие производи се со повластена стапка од 5%. ДДВ исто така има измени во одредени закони, законот за Државен пазарен инспекторат и законот за фер потрошувачи. Со овие измени Државниот пазарен инспекторат ќе може веднаш да казнува, односно да затвора одреден објект кој што нема да ги почитува донесените владени одлуки, додека пак со измените во законот за фер потрошувачи се намалуваат, односно се острануваат одредени трошоци во ланецот помеѓу производителот и големиот маркет. Тука станува збор за трошоци кои што досега се јавуваа во однос на суми кои што требаше да се платат за одредени рабати, за промоција на производ кој што треба да стои на одреден рафт кој што би бил повидлив производот за одредени потрошувачи. Значи, одредени трошоци во овој ланец ќе бидат остранети за во ланецот од производителот до самиот трговец, односно до самиот маркет. Исто така се зголемуваат, како што кажа, ингеренциите на Државниот пазарен инспекторат. Тој ќе може без предходно донесени било какви одлуки, доколку некој трговец не го почитува она што ќе го донесе владата, веднаш да го затвори објектот. Исто така се очекува од викендов или пак најдоцна од понеделник повеќе да нема акциски промоции во маркетите. Оние акциски промоции кои што ги имаат маркетите во моментов, тие се дозволени, нема да има казнувања, но веднаш кога ќе стапи на сила мерката, апелираа до трговците да се почитува и тие акциски промоции во маркетите повеќе да не важат и оваа мерка ќе важи се до 30 ноември. Во однос на прашањето што ќе биде со оние производи кои што во најскоро време ќе им истече рокот, Бектеши објасни дека во тој случај ќе може да го продадат на овој начин производот, меѓутоа на него да наведат дека тоа се случува поради тоа што неговиот рок во најскоро време ќе истече. Во продолжение да ја чуеме изјавата на министерот за економија Крешник Бектеши. Начинот како треба да се направи договорот меѓу ланец на супермаркет и нивен добавувач или пак ланец на супермаркет кој е во малопродажба и производител кој е во нашата држава. Таму има одредени давачки кои моментално се предвидуваат во нивните договори за снабдување, каде што се предвидени одредени проценти на рабат, ставање на одредени производи во поволна ситуација во рафтовите низ маркетите и други давачки за одредени кампањи, за маркетинг и слично, кои на артифициален начин може да го зголемат и го зголемуваат, значи, цената на финалниот производ. Значи, уште еднаш да потенцираме дека од следната недела се замрзнуваат цените на околу 50 прехранбени производи кои што граѓаните ги користат во секојдневието. 90% од производите прехранбени се со повластена ставка од 5% ДДВ, додека пак од викендов или најдоцна од понеделник повеќе нема да има акциски промоции во маркетите. И овие одлуки, како што објаснија надлежните, се носат заради тоа што во изминатиот период се забележани измами од страна на големите ланци маркети во однос
на акциските промоции, додека пак цените на производите во маркетите изминатите неколку месеци се неосновано зголемени, односно се многу високи и тие зголемувања на цени се неосновани без никакви докази. Исто така, во меѓувреме, делот бизнис комурите се побунија во однос на ваквата мерка со образложение дека веќе доколку има потреба да се носат некакви мерки, подобро тоа да било ограничени маржи, како што било предходно, наместо замрзнување на цени, затоа што во самиот производ, во производството на производот, не влегуваат само трошоците за суровините, туку и трошоците за вработените. Во продолжение да чуеме изјавата од Сојузот на стопански комори. Нашиот став е дека треба да има во овие случаи на зголемена инфлација замрзнување на маржите, а не замрзнување на цените, затоа што одреден производ, за да се создаде, за него се трошат некои влезни параметри, има производи, има услуги што се влезни за да се создаде одреден производ. Во тие влезни параметри влегува и работната сила, не се само суровини и предмети, не се само машини, не е само зејтин, брашно, сол и така натаму и нивните цени, него значително и особено во Македонија, поголем дел од вредноста на еден производ ја формира цената на работната сила. Таа, како што гледаме, расте со многу поголема стапка од што расте бруто домашниот производ. И со замрзнување на цената може да дојде. Таа според нас е нелогична, нефундаментална и нематематичка, затоа што може да дојде влезните параметри да ја надминат продажната цена на производот. Според последните податоци во изминатиот период во државава цените на производите се зголемиле за над 46%, додека пак во Европската унија цените се зголемиле за само 11%, и ова е еден показател поради кој што се сомневаат надлежните дека трговците имаат картелско договарање за зголемување на овие цени, а се очекува Комисијата за заштита од конкуренцијата да постапи и да се утврди одреден доказ дека тоа се случувало во изминатиот период, а особено евидентно дека цените се зголемени кај овошето и кај зеленчукот. Александар, тоа би било се за сега. Секако целосниот извештај ќе го емитуваме во следното издание на вестите.